Прво, добро вечер на сите, добре дојдовте во ново видео. Денес, како што видовте по самиот наслов и по самиот почеток и по насловот, денес одиме во Италија. Пред да започнеме ово видео, да кажам ја нешто што многу ми се смее. Ако гледате дека зборувам чудно, тоа е затоа што, како што гледате, имам апарат, поради вилицата не ми е асиметрична, а сам да ми биде симетрична. И реално многу смешно зборувам. Има моменти кога зборувам озбилно, има моменти кога шуштам, на пример сега. Стварно не се припремам, така зборувам. Та да, луѓе, ќе се навикнете месецов вака да зборувам. Мислам да се навикнам, 3 месеци ќе ја носам. Леле, брат, не може вака, многу ми е чудно зборувањево. Та да, да се спремам јас, сатот е, де, ај, доста ви покажам на сатов што го немам на рака. Та да, сатот е 1:20. Јас чекам сега таксито да дојде и да ме земи и да ме носи во Тирана аерпорт на Албанија. И од таму летаме за Венеција Тревизо. 3 дена ќе бидеме во Италија и ќе има 3 дена влогови од Италија. Та да, на брзина се спремам да си земам ташната, валјда тоа го кажав, не знам, да ислучам компјутерот и се гледаме од кола или од на аеродром. Чао! Знам не си дама, али пак ми доаѓаш у сонијава и не ме проаѓаш ко солна рана. Ти ми делуваш кога не си сама. Знам. Сега стигнавме на аеродром. Море. Аеродромов е преголем. Што се дешава со аеродромов, еј, видите, не знам кој кај. Море, па, па, па. Минавме пасошка контрола, сега одиме на гејтов. Еве сме авионите, идеме сега. Венеција, ој, овој се отворил гејт. Се отворил гејтот и мора, леле, едва изборваме. Уморен, овај апаратот сметан ми дет со шилци да го истам. Опа, парфеми, а? 20 евричија. А она му ми офрлија парфемот, не смело парфем да се носи, сега смеет парфем да се носи. Море, све бизнис овде. Your attention, please. This is the final. Ко шеф. Требавме надвор после 2 сати и се пукна внатре. Good morning and passengers, welcome to this Ryanair flight. Тоа си се намести, значи, до прозоров, немој никој да ме стани. Иако ова ми е средина, ама ја не се мрдам од тука. Те барам касно вечер да се видиме. Као рири е на стомак пирсинг, ти стои као злато, ти на мене стоиш као дијамант. Оди цел свет ко мајли е. Ме обожава, знае дека сум ја мани мен, а ја ко Кен, она пинк као Барби е. Една у милион, вредна као златник е. Црвено вино, усните ме degrees with no precipitation. Thank you for your attention. Дени, но и јас ги владам исто као Кенеди. Очи врели зелени, гледаат во мене и прават сцени доволно да ме ставаат во хендикеп. Ми амор пијана се до зора, шо би дала ти за мене, шо би дала да си моја. Ми амор у Диор, гледам шо ќе направиш од себе, само да ме имаш ноќва. Сега слезнавме ние во Венеција Тревизо, како што гледате, премногу сум уморен, не сум спиен, може поише од еден ден. Та да, ојме апартман, да легнам одма и се гледаме од таму. Еве сум ја в кола, едва и еве дрипка ме фати, шоферов ми е шлапна се и ме разбуди, реков дај да упалам снимање. Имаме навигација таму кај што да иде престојувам, та да гледајте нешто. Видите какви се автопативе. Еве, ако го гледат некој од Македонија, пример да ви ова. Видите шо е ова, брат, види. Види. Да не ти е жал ново колише да купиш, види каков е патов. Добар ден, дечки. Тука сме со Хец. Ево, па ево. Ани. Дај. 5 minutes later. Ќе снимаш уште? Да. Ќе сним... Иде 300 видеа. Док сам нешто кажам, а зошто преска, мислам, не снимав, што бев таму на кафе, ваму таму, после тоа бев на свадба кај брат ми, мислам, тоа е главното нешто зошто дојдов во Италија. И едно нешто, брат, зошто ме потсеќа место како во Америка да сум. Брат, во Италија сум, ама многу ме потсеќат ко Америка. Видете ја, брат, патекава, ова, брат, зградава, види, патекава, брат, исто е како она, гледај, вака, оп, види таму трговските, брат, светлата многу е јако. А да сега име Луна парк и се гледаме од Луна паркот, мислам, во Сан Фиеро, не во Гетеа, туку во Италија. Така мислам се вика местото, тоа да се гледаме од таму. Паркиравме количе, уствари таксито го паркиравме и ојме сега на кај Луна парков, ете, од таму, леле, како светите, едва и чекам. Пошто е преска по 10 евра едно, нема се возам на сите, затоа што сум сиромашен. И те се... Еј, ај, гледај си патот. Ми се смее дека вака зборувам, ама ако Господ гледа, Господ враќа. Да му дајте еден апарат што не че мојот овде на улица помнам да стрчам. Да му дајте Господ апарат, така вилица да му ја проширит. А, смеј се, бе, смеј се. Видите, гледајте од горако. Се качивме во нешто, одам во некое страшно ваму. Јо, мамата да моја, мож бре, чути. О, о. Ој, бе, не гледа, не знам ја каде. Јо, Ау, колку е страшно, еј! Ау! Јоу! Леле, луѓе! Синхронизацијава му е многу јака, еј, како рил. Е, сега ќе мене. Ау, паја се. Јау, немој да ми скопнеш. Немој, немој. Немој, немој, немој! Еј! Е, сега готов сум, бе. Немој, немој, те молам! Леле, шо ме чекви, овде појма немам. Ето, завршиме, тоа е тоа. И она унесима внатре, ми вика no камера, бе, какво no камера, зашо ми плати мамицу, јебем. Ова да пукаме, 50, гледајте сега. Mira bene nel centro di lì. Браво! Со едно, две, е, вака се те патури, море. О, ба, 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 ба. Овие ќе пробам двете. Е. А ова кога нема? Имаат. То. Сега не знам што да земам и нема некои вредни работи, ми е криво што не ги испугав сите, ама тоа е. Луѓе, го зедов ова, затоа што ја мисли, видите. Колку толку да пасира, не видам. Но. Е, јас ќе одам до ова прејако, еј! Види го, еј! 20 евра е! Али јеби га за контент! Facciamo gli ultimi passaggi. Дека ќе пособере. Луѓе, премногу беше страшно ова. Појќе во живот нова никогаш. Еве ги ова нови, ја појќе нова никогаш. Луѓе, сега ќе идеме на ова. Ова не е толку страшно, ама сам да пробам. Еве го ова почнува. Ова исто као Зимзолен Скопје, таа да не е страшно. Океј, идемо. О, почне, чао. Чао, чао, ќе се гледаме после. Луѓе, ова исто не е страшно. Скопје беше пострашно, искрено. Не, бе, ништо не е ова. Кон она не ми беше страшно. На она, кон она не ми беше страшно. На ова ич. Може не, ау. Се отпушти, се отпушти. Ау. Ова страшно е, бе! Паднав, еј, паднав, живи Господ! А, мамо! Мамо! Леле! Vaffanculo! Мамо! Стој! У, мамо, леле! Мамо! Леле, леле! Мамо! Јо, Кенчо ќе те убијам! Кенчо ќе ова! Ајде, издржи. Умрев, еј. Леле, 2 минути напаку седам, еј. Господе, дај ми трпение! Не можам, еј. А, смејте се. Е, мами сулиму, леле, леле, умрев, еј. Застани го, бе, леле, бе, застани го, бе, застани го, бе. Пак се сврти. Падна. Ева! На ова Италија повеќе мене не ме гледат. Ова беше крај. Шо беше ова, бре? О, кога се напати ме сврти. Не. Тоа е тоа со Луна паркот. Леле, 30 евра ги спукав за ништо. Едино што беше јако тоа горе и она ко Зимзолен. Другото све пиш пропало. Та да, тоа е тоа за денов, немам батерија, 2% камерава. Та да, се гледаме најверојатно ние од утре, ден 3, та да, ден 4 си оиме. Исто така, утре во Венеција да оиме, тоа ќе има посебен влог. Та да, купете онакиот мерч на Heads Clothing. Ајде, добро утро, трет ден, а денес е ден за Венеција, та да, оиме за Венеција, оиме на воз, та да, од сега иде посебен влог. Идеме. Луѓе, конечно стигнав да снимам нешто и за Италија влогот, завршивме Венеција, мислам дека е доста. И мислам го завршивме влогот од Венеција и мислам дека е доста, та да, во воз сме, за 3 минути тргат за Удине. Сега не фатим во позадина. Ајде, добар ден и од последен ден во Италија. Како што гледате, станав, се облеков, се изедов се што треба. И сум на железничка станица во Сегана и чекаме воз за Тревизо. Од Тревизо фаќаме бус и ојме право на аеродром во Тревизо. Та да се гледаме од таму. Возот стигна, овие нигде ги нема. Браво, брзо! Леги одаму, брзо, брзо! Каква Венеција, бе, влегви ваму. Не викај, бе, не викај, море. Уште еднако карти не плативме, убо за нив, убо за нас, тоа се слегуваме на постојка и али мирдечин. Е, ова треба да биде пример за Македонија. Седвиме кафич, брат, чипс ти носет, еј, значи, уз соков ти носи чипс. А Македонија ќе оплатиш 5 евра, пример, речеме, 300 денари некој густи сок, чаша нема ти донесе, тука и чипсови ти носет, еј, браво. После за Италија, сите заминвеле, не е така, брат? Си замин. Е, си заминвет. Купивме грепчиња, да видиме што ќе добиеме. Имаме 75, 18 немаме, 25 го изгребавме. Ајде, сега тука што имаме. Не можам и да снимам и да гребам. 58. 50, види, 57, не ќе ми ти. 58, еве го. То, брат. 49. Еве го. И, браво. Луѓе, ајде да догребам и се гледаме и ќе ви кажам дали добив. Завршивме со гребање, што добив? Ма овие сите бројови добитници, се чуеме што пари зедовме, 5 евра платив, 300 денари. 5 euro. Qua hai vinto 10. Switch, yeah. 10 евра, зашто? 10 евра. А, Луѓе, јас платив 5 евра, таа 10 ми даде. А, нема да ова сега џеб кај ме оде во инвестиција. Луѓе, се качуваме за авион. Се заебавам, се качуваме за авион. Уште сме на паркингов. Овие скали водат од другата страна на аеродромот, на улицата, затоа што немаат како кај нас пешачки. Овде е со мости, како што гледате, видите. То, брат, бомбона. Луѓе, поминавме пасошка контрола, мислам не пасошка, туку оно што е во торбата и да ми фрлија води све што име. Та да. Е, сега чекаме за едно сат и пол го имаме авионот. Та да, седам тука, чилам како што гледате и се слушаме од авион. Ау, конечно, седнавме, луѓе, во авионов, како што гледате, фул е, а уште се туркат да влезет. Та да, јас секогаш бапчето тука сед, затоа што мене ми е во срединава да седам. И јас му викам као, "This is my first flight, please switch the seat." И стана човекот и го сменавме, еве, седам јас тука. Премногу е топло, како што гледате, по мене многу сум црвен. Та да, за жал, ноќе нема ништо се гледа надвор кај што ќе летаме. Полетвиме, леле, како треси, мислиш ќе паднит авионов, не дај Господ, аман, што зборувам јас. Е, сега малце не се гледа ништо, сори. Како што гледате. И три, два, еден, сега би требало да полетаме, види, види, види. Ајмо, ево, се крена. ова, човек. Шо јако е, брат. Многу ми се вози со авион, брат. Прејако е чувството. Тоа е тоа. Уј, навечер реално јако било да леташ. Никогаш не сум летал, али за прв пат е многу јако. Во Америка да одам, брат. Дека сум, за Америка има ноќни летови, затоа. Брат, многу е јако, еј. Види, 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 види ти долу, еј. Ау, джиджи. Реално поинтересно е навечер да леташ, отколку ден. Луѓе, полетавме неуспешно све, но проблемот е што, ја, како ме стреси авионов. Многу е јако навечер да се летат, леле, шо прави, бе, вака овој авионов, горе-долу. Луѓе, немам многу батерија, имам 5% на камерата, така да најверојатно се гледаме од Тирана кога ќе слеземе, затоа што во секој момент може да ми згасне телефонов, пак шо ми е, бе, камерава. Така да се гледаме најверојатно од Тирана. Ми амор пијана се до зора, шо би дала ти за мене, шо би дала да си моја. Ми амор у Диор гледам шо ќе направиш од себе, само да ме имаш ноќва. Ми амор пијана се до зора, шо би дала ти за мене, шо би дала да си моја. Ми амор у Диор гледам шо ќе направиш од себе, само да ме имаш ноќва. 3XS, мојот сентимент, ќе те барам касно вечер да се видиме. Као рири е, на стомак пирсинг ти стои као злато, ти на мене стоиш као дијамант. Оди цел свет ко мајли е. Ме обожава, знае дека сум ја мани мен, а ја ко Кен, она пинк као Барби е. Една у милион, вредна као златни ге. Црвено вино, усните медени, ноќва јас ги владам исто као Кенеди. Очи врели зелени, гледаат во мене и Тоа е тоа, луѓе, сетавме, 1% имам батерија, така да телефонов, мислам, пак телефонов. Камерава ќе цркне, така да се гледаме, валјда, го ќе снимам со телефонот. Е, стигнавме ние Тирана, како што гледате, леле, најбрзиот лет во животов што го имам, значи, тоа, полетавме, одма слеговме, и еве, снимам јас со телефонов, мој малце ви е чудно, камерата на нула дојде, се угасна цела, зошто последно време, ја не знам, камера, веќе батерија, не, значи, само 100 беше во авион, наеднаш на нула дојде. И затоа се исклучи, затоа реков, дај да најавам, така да официјално можам тука да го одјавам влогов. Значи, тоа е тоа за Италија влог. Се радувам дека, сега не знам колку ќе испадне, моја проценка е 1 сат ќе испадне, може да испадне помалце, може повеќе од 1 сат. Така да, ако ви се допадна овој влог, ставете лајк, а во август ојме на Малта, сите јутубери ќе биде прејако. Така да се гледаме во наредно видео. Чао! Ми амор у Диор гледам шо ќе направиш од себе, само да ме имаш ноќва. Правиш магија ко вила, знаеш, ти си премија. Сите очи се у неа, па ми дига тензија.